Си бил еден шумар. Живеел во планина и се грижал за шумските дрвја. Внимавал никој да не им наштети. Но шумарот многу ги сакал и шумските животни. Бил добар со нив и им оставал храна во близина на нивните живеалишта. Им помагал да ги пораснат и нивните малечки. Еден ден кај него дошла една мечка. Вистинска, голема мечка. Шумарот ја погледнал и веднаш знаел дека нешто не е во ред. Зашто мечката имала солзи во очите и рикала со изнемоштен глас. Едната нога ја кревала, па ја спуштала, ја оближувала, па пак ја кревала. На шумарот му станало јасно дека мечката му кажува дека ја боли ногата и дека го моли да ја помогне. Се приближил шумарот до мечката и имал што да види. Голем трн ѕиркал од ногата на мечката. Шумарот не чекал мечката уште да го моли. За час го извадил трнот и на мечката и поминала ногата. Рикнала од радост и уште еднаш рикнала, за да му се заблагодари на шумарот. А тој и рекол: Мечко, остани да спиеш кај мене, болката те истоштила. Немаш сила да се вратиш дома. Ке ти поселам и спи во мојава куќарка, па утре оди си. Мечката, без да размислува многу, ја прифатила поканата. Легнале во единствената собичка во која шумарот и јадел, и спил, и чекал гости. Сабајлето, само што ги отворил очите, шумарот и рекол на мечката: Оф, мори Мецо, не знам ти како спиеше, ама јас немав мирен сон. Се будев од твоето рчење, но уште поголем проблем ми беше твојот здив. Многу ти смрди здивот, многу. Мечката го погледнала шумарот и му рекла: Шумару, кажа што кажа. Сега земи ја секирана и удри ме силно по главата. Не се чуди, арно слушна. Удри ме со секирана по глава, инаку ќе те изедам. Шумарот, видел не видел, го сторил тоа што му рекла мечката. Ја удрил со секирата и направил голема рана на главата. Мечката глас не пуштила и без збор да каже, заминала од куќарката на шумарот. Поминале цели 3 години. Еден ден, шетајки низ шумата, шумарот ја сретнал мечката. Учтиво ја поздравил, а таа му рекла: Шумару, ај погледни ми ја главата, види дали има некаква трага од секирата. Шумарот погледнал, убаво погледнал, но од ударот со секирата немало ни трага. Мечко ништо не се познава, баш ништо, и рекол шумарот на мечката, а таа му одговорила: Ете, гледаш ли, пријателе, секирата не остави трага, но тоа што ми го рече, дека ми смрди здивот, тоа уште го помнам и никогаш нема да ти го заборавам. Туку ај тргни ми се од пред очи, да не се изнервирам, па во еден залак да те изедам. Мечката силно рикнала,
а шумарот, нога пред нога, си го фатил патот. Јазикот е постар од сабијата. Јазикот прави добро, но прави лошо. Полека, не избрзувај. Изброј до 10, па кажи.